Сакаш Блади Мери? Шо е тоа? Ништо, е. А бе напреден? Уживајте. Види што ме направи, бе. Сега како ќе се исчистам? Зимај пушката, бе. Абе, што праиш, идиоту еден? Јади сеа, пичка ти матер. Пукај, бе, што чекаш? Оди земја радиостаницата! Шо ти е, бе? Ти нормален си, шо ке ти е? Аме оди земја! Нема шанси, ке ме погоди некој! Ја ке те покривам, ајде! Не ми е ладно! А? А? Оди! Дај радиостаницата да се јавиме. Ој, кај е радиостаницата? А која радиостаница за да ми има такво нешто ушупана? Па за кој кур беше до тамо? Па не ли ракија нешто, молотов коктел ова она? Абе каков молотов коктел да ти ема мајката те прати по радиостаница, оди брзо из земја! Оди брзо! Уран! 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 Овде уран, два нападнати сме, пукаат од сите страни, уран! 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 Овде уран, два нападнати сме од сите страни, пукаат на нас! Опколени сме! Да не си зуцнал. Сакаш да не заебат? Да не пратат по темници, ве? Ти разгледам утре кога ќе се раздени. Што ме вака лама, бе? Од вас не можам да спијам на раат. Зован избор, јасно? Утре са бајле ке провериме.
Уште малце ќе се раздени. Ќе мора да се појави смената. Само не треба да престанеме да пукаме. Ајде. И кај се, а? Гледаш ли нешто? Ене ги доле. Лежат и не се помрнуваат. Одете доле и проверете. Тоа е наредба од Врховниот штаб. Јас ке ве чекам овде. Ајде! Ајде, мрдајте, што чекате? Ајде! Некој треба и грбо да ви го чува. Покрет! Обе. Идиоти! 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 Идиоти!